Почитувани, повод за денешната пресконференција е вчерашното делумно соопштување на информациите од страна на владата за извештајот Doing Business. Да биде јасно, СДСМ го почитува извештајот на Светската банка и го поздравува напредокот на Македонија во 4 области: градежни дозволи, регистрација на имот, информацијски систем за кредити и брзина за решавање на стечај. Но на јавноста сакаме да и го предочиме она што Ставревски вчера го сокри. Ставревски не кажа со кого земјава се надпреварувала за 3-то место. Знаете? Со Сао Томе и Принципе. Можете да погледнете на слайдот. Кои земји се пред нас? Мароко и Молдавија. Кои други земји се во топ 10? Зеленогорските острови, Сиера Леоне, Бурунди, Соломонските острови и Колумбија. Македонските кошаркари играа со Русија за 3-то место, а пред нас беа Шпанија и Франција. Не е исто. Doing Business се фокусира само на 11 области со цел да ја измери регулативата која е важна за водење на бизнис. Извештајот не ги мери сите аспекти на бизнис окружувањето кои се важни за фирмите или инвеститорите. Например, извештајот не ја зема предвид партизираноста на институциите, корупцијата или квалитетот на инфраструктурата. Партизацијата на институциите врши пореметувања на регулативата. Кој денес во Македонија верува дека не постои партизираност на институциите? Европската комисија во своите извештаи ја потенцира партизираноста на државата, на државната и јавната администрација и ги критикува нетранспарентните постапки за вработување. Кој денес во Македонија верува во независно судство? Брисел укажува дека се неопходни обуки на судиите и обвинителите, како и прецизни критериуми за вработување и напредување, односно квалитетот и независноста да предничи пред партиското влијание. Колку владата вложува во изградба на квалитетна инфраструктура за бизнис секторот? Во изминативе 5 години нема вложено ниту 1 евро во изградба на крупен енергетски објект. Нема развој на бизнис секторот без грижа за енергетската иднина. Колкава е поддршката на владата за бизнис секторот? Во буџетот за годинава за поддршка на развојот на малите и средни предпријатија се издвојуваат 117.000 евра. Споредете, 117.000 евра за сите мали и средни предпријатија во земјава со стотици милиони евра за споменици и музеи. Бројките кажуваат се за приоритетите на владата. Во економијата се секогаш најважни резултатите. Загрижувачки е што владините политики направија учеството на вработените во приватниот сектор да се намалува за сметка на вработените во јавниот сектор. За нас, клучен показател за успехот во економијата е животниот стандард на граѓаните. Сакаме да потсетиме дека владата за 5 години, наместо да го подобри животниот стандард на граѓаните, на Македонија и донесе рекордна сиромаштија. Може да се види на слайдот. Никогаш во земјава немало поголем број на сиромашни луѓе, отколку во последните 2 години од владењето на ВМРО ДПМН.